Generalni od direktor na AD Ilem, Hristijan Mitrovski, predmolku završi so prifikonco novinari, to je spomene i ti, vili deka spored presmitkita napraveni od strana na kompanijata i spored zakonski otrok, ko što trebaše da se podnese do regulatornata komisija do 15. maj, ne barat zgolemuvanje na električnata energija, ni tu pak barat neizvjeno namaluvanje, tuku cenata na električnata energija da ostane su ista cijena. Od ona što go istakna deka očekuje električnata energija vo od perioda da se namali, međutoa so minimalen iznos. Gospodin Hristijan Mitkovski denaska govoreše i za site unije projekti koji što ske go značitelno ke go podobrat работењето на ЕЛЕМ, истакна дека доколку 2006 година ЕЛЕМ како компанија должела повеќе од 1 милиарда евра кон добавувачите, сега во оваа година на својата сметка имаат во позитив 300 милиони денари, депозити во банка од 1,250 милиарди денари, нула долгови кон добавувачите и нула долгови кон вработените. Она што го истакна дека оние проекти како одбор ги имаат одлучено, кои што се значителни за ЕЛЕМ, се топму модернизација на топлификацијата во Битола, во едно изградована хидроцентрала на патот помеѓу обсегот Делчево-Пехчево, бидејќи таму има висококалоричен јаглен кој би можеле да произведува струја во средните 30 години. Тука ги спомна сите оние капитални проекти, како и вложување на механизација. На крајот на својот брифинг истакна дека во заминување очекува средниот негов наследник, бидејќи овие, како што вели он, според него се проекти кои што се добри, позитивни, кои што значително ќе влијаат на сите граѓани, меѓутоа за електричната енергија, меѓутоа како ЕЛЕМ за компанија, следниот негов заменик кој што ќе дојде од новата влада ќе ги продолжи овие проекти без да ги стопира. Иван, она што е клучно и што сите граѓани секако ги заинтересира е тоа што најпрво и прво го кажав дека електричната енергија од страна на ЕЛЕМ не бара до регулаторната комисија да има неизвено покачување ниту пак намалување, туку да биде со иста цена останува како што спомена и ти, регулаторната комисија да одлучи со која цена ќе биде електричната енергија во државата.